Со литија, вечерна празнична богослужба пред празникот и света архиерейска литургија во храмот Свети Великомаченик Ѓорѓе во Кочани се одбележа празникот посветен на светите апостоли Петар и Павле, празник на градот Кочани. На вечерната богослужба и на литургијата на празникот ченоначалствуваше митрополитот Брегалнички Иларион во сослужение на свештеници од Кочанското архиерейско наместништво. По вечерната богослужба, свештениците и присутните верници, како и организирани играорци, членови на фолклорните друштва, фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари и фолклорниот ансамбл Мугри од Кочани, со иконата на светите апостоли Петар и Павле, се упатија на Петровденска литија во градскиот парк, кај фонтаната, каде што се изобразени ликовите на светите апостоли. Таму беше пресечен славскиот колач од страна на владиката Иларион и беа упатени молитви кон светителите. Нека е честит празникот на градот Кочани и на сите кои што живеат во него. Нека светите апостоли кои што поминаа многу искушенија, маки, труд и борба и на крај загинаа мученички за Христа, по нивните свети молитви нека не чуват и пазат најнапред од сите ереси, а потоа нека ни даруваат душевно и телесно здравје, нека ни отворат духовните очи и срцата да го спознаеме Бога онаков каков што ни го проповедаа, да можеме смело да го славиме и проповедаме Бога, да живееме со Бога, а Бог да не награди со душевно и телесно здравје, да ни подари мир и благосостојба, љубов и трпение и разбирање помеѓу сите нас, и дај Боже, по молитвите на светите апостоли, во времето кое што доаѓа, да не не казнува со вакви нови болести и искушенија, туку да продолжиме да го славиме Бога во мир, во слава и во радост. Уште еднаш честит и благословен вечен празник. Голем број верници присуствуваа на богослужбите по повод празникот. Се кршеше и благословуваше и петолебје на вечерната богослужба, а оние кои што го носат името на еден од светителите подигаа панагии и го славеа својот именден. На празникот му претходеше двонеделен пост, по кој оние верници кои што го испочитуваа постот се причестија на литургијата на празникот.